Добар ден и од мене. Да се придружам на честитката на градоначалникот. Ова е голем ден, голем христијански православен празник. Практично на сите оние кои што го имаат како куќна слава, сите оние кои што го слават како имен ден, да им го честитам името, да им честитам славата, да им посакам пред се здравје, среќа, нормално берикет за нив, да имаат хармонија во нивните домови, а впрочем и сите ние, цела Македонија, сите граѓани. Ценам дека ова се моменти кога треба да се сплотиме, да се обединиме, ова се моменти кога луѓето едноставно секој му е пријател, моменти кога секој му подава рака. Ценам дека на нашиот народ му е потребно едно големо обединување во следната година, обединување кое што ќе резултира со многу зеднички победи во годините кои што доаѓаат. Така што уште еднаш ќе ми дозволите и на Свети Николчани, но и на сите оние кои што овој голем ден посветен на светецот Никола, кои што го слават како слава, како имен ден, да им го честитам и да им посакам на сите граѓани многу здравје, среќа, успехи и береќе за нив и нивните семејства. И благодарам. Кои имате прашања? Да. Па тоа значи дека ќе имаме една трансформација на Македонија, на подобро, се разбира. Нешто што изминативе три децени не се случило. ВМРО-ДПМН е изминативов период одбра да биде тешко, да не биде срамно, што значи дека немаме концесија кон никого. И одлучивме како политичка партија да изминеме еден таков тежок пат, но затоа пак ќе ја направиме владата во која што очекуваме огромна подршка на граѓаните во Македонија, македонскиот народ предсено и на сите останати, 61 пратеник, мнозинство во парламентот и на тој начин да ги спроведеме сите оние реформи кои што ќе не водат кон трансформација. Периодот кој што следи ќе презентираме делови од нашата програма, од политиките кои што планираме да ги водиме. Знаеме дека ќе биде и понатаму тешко, нема да биде лесно, но нема никако да биде срамно, јас во тоа го уверувам. И затоа велам дека доаѓаат можеби најдобрите години кои што ќе донесат надеж, успех и ќе донесат просперитет на Македонија онаква каква што сакаме да ја видиме и каква што мојата генерација сонуваше да ја види. Благодарам. Да. Па да, периодов кој што следи ќе имаме состаноци во рамките на партијата, извршниот централниот комитет. Тоа е мој став. Ќе видиме сега како понатаму ќе се развива тоа, каков ќе биде ставот на извршниот и централниот комитет. Ценам дека е потребно учеството на ВМРО-ДПМН во техничката влада, откако предходно понудивме да се интервенира законски и да се избреше овој имплант, кој што според нас е и според многу уставни експерти е спротивен на закон, но ете, од страна на владата, спротивен на устав, се извинувам, од страна на владата, тоа беше одбиено и тие рекоа дека е од следните избори, во име на тоа како ВМРО-ДПМН ќе предложам да поднесеме законски измени во рамките на парламентот, да ево од 1.1.2025 или 26 година овој имплант биде избришен од законот и веќе следните парламентарни избори да се случат без овој имплант техничка влада, но веќе кога е законска обврска, ние ќе мојот предлог ќе биде да номинираме луѓе, личности кои што ќе имаат основна задача да го чуваат демократскиот процес, бидејќи власта во изминатиот период, но и во периодот кој што следи, ќе се обидуваше и ќе се обидува по три основи да создава проблеми. Првиот е безмилосрдно да ги троши буџетските средства, на тој начин да идната влада на ВМРО-ДПМН има потешкоти во работењето и да се соочи со неликвидност на државниот буџет, они безмилосно ќе ги трошат буџетските средства. Второ, насилно ќе се однесуваат и ќе обструјат работата на Државната изборна комисија, јасно дефинираната опозиција во условно кажано албанскиот блок. Гледаме дека не може на пристоен начин да номинира член во рамките на Државната изборна комисија и морам да признам, ако продолжат вака да се однесуваат, се уште се консултирам со соработниците, но мислам дека нема ништо ни ВМРО-ДПМН да бара во работата на Државната изборна комисија. Тогаш нека се спроведат избори Демократската унија за интеграција, Али Ахмети, Зечевич, Маричич, Ковачевски, Спасовски,
па да видиме како ќе личат тие избори, затоа што од самиот почеток гледаме дека некој се обидува да имаме нелегитимен и нелегален изборен процес. Нека се спроведат избори Артан Груби, Бујар Османи, Али Ахмети, Зечевиќ, Маричиќ и останатите. Тоа е тоа. Нема ние што да правиме. Така што има многу работи кои што треба да се случат. Тоа е втората основа. И третата, она што слушаме, е дека СДСМ на секаде, но ние состаноци со Малкумина, се уште останати симпатизери и поддржувачи на политиките на Зечевиќ, Маричиќ и Ковачевски. Главната порака е дека имаме многу пари, ќе потрошиме многу пари, ние сме свесни дека ќе загубиме, но на тој начин со подкуп и со девијантно однесување ќе намалиме победата на ВМРО-ДПМН и ќе му отежниме на Мицковски на ВМРО-ДПМН да може понатаму да работи, но се лажат ако мислат дека на тој начин ќе направат нешто. Јас ги уверувам дека секој оној кој што ќе се дрзне да прави нерегуларности, подкуп и ќе ги слуша насоките на Зечевиќ, Маричиќ, Ковачевски, Ахмети, Груби, Османи и останатите, од страна на чуварите на победата на опозицијата, ќе биде фатен и ќе биде процесуиран пред истражните органи, пред судско-обвинителскиот се уште актуиран партизиран систем, но за неколку месеци тоа ќе биде ослободено. И јас им ветувам на сите тие кои што ќе се дрзна да ја крадат волјата на граѓаните, дека ќе бидат жестоко санкционирани. Ајде, најпрвен првата работа прво да се случи, прво да заврши со станоците на органите на партијата, извршниот и централниот комитет, да излеземе со јасен став по ова прашање, со став кој што ќе произлезе од самата структура и потоа можеме да дискутираме повеќе, односно да ги знаеме имињата и предлозите. Споменавте подкуп, споменавте безбилосно трошење на пари, нелегитимни избори. Во оваа насока има да ве запрашам, има конкретно само од една државна компанија во моментот има преку 500 отворени работни што се бараат нови вработувања. Видете, тоа е начинот на кој што они мислат дека со ваков тип на вработувања тие мислат дека ќе го ублажат поразот и ќе му создадат проблеми на ВМРО-ДПМН. Јас не можам да кажам дека сум против вработување на луѓе и треба да се вработат луѓе доколку има потреба од сето тоа и навистина ги охрабрувам сите институции да го направат тоа. И не треба на луѓето што се вели да обструираме или да им ја украдеме можноста. Но вистинското прашање е зошто тоа не се случи пред неколку месеци, зошто тоа не се случи пред една година, зошто се случуваат овие стотици вработувања конкретно во АДСМ поранешно ЕЛЕМ сега на неколку недели пред избори. Јасно е, мислат дека овие Зечевиќ, Маричиќ, Ковачевски, Ахмети, Груби, Османи, дека на тој начин ќе го намалат притисокот врз нивниот пораз и дека на тој начин ќе направат подобар резултат, но се лажат и Зечевиќ, и Маричиќ, и Ковачевски, и Груби, и Османи, и Ахмети, дека нешто може да направат. Победата на опозицијата ќе биде голема, победата на ВМРО-ДПМН ќе биде голема, потоа следи многу работа и трансформација на подобро на Македонија. Господин Мицковски, како ја коментирате последната изјава на бугарската вице-премиерка за надворешни работи Марија Габриел дека внесувањето на бугарите во уставот не е единствена пречка за старт на преговорите, а од друга страна веќе Украина и довиста. Им ја плесна вистината во очи, тоа е вистината за која што ВМРО-ДПМН и јас зборувам веќе година и половина. На јавна сцена се виде дека Маричиќ, Зечевиќ, Ковачевски, Ахмети, Османи, Груби го лажат народот во Македонија, дека ова е последната пречка, не е последната. Ова е само почеток на проблемите кои што следат. Зошто? Затоа што без обштествена подршка и без консултации со опозицијата подпишаат договор, се со цел да го завршат својот проект две години власт. Едниот да биде премиер, другиот да биде генерален секретар, а останатите да станат милионери на грбот на македонските граѓани. Тоа беше проектот. И сега имаме сите ние проблем кој што, за жал, повторно ќе треба ВМРО-ДПМН да го решава и македонскиот народ, но и граѓаните во Македонија во периодот кој што следи. За ова зборувавме повеќе од година и половина, за ова предупредувавме и за жал, со тоа што го направи огромен проблем за сите нас. Но ние сме подготвени да седнеме веднаш после формирањето на новата влада кој што ќе предводи ВМРО-ДПМН да разговараме за нешто што представува достоинствено решение и за нешто што представува достоинствено сценарио. Од друга страна видовме дека правилото на едногласие
во рамките на Европската унија се замени со правило на празна столица или правило на недостасо еден член. Очекувам дека и Европската унија, но и лидерите, доколку навистина сакаат Македонија да ја видат во рамките на Европската унија и да престане оваа голгота што трае повеќе од две децени, каде што Македонија, македонскиот идентитет и народ се предизвикани од страна на некои неразумни соседи со нивните политики, ќе ве подсетам, тоа се започна со ветото кое што го добивме поради спорот со името, па потоа идентитетските проблеми што ги имаме со нашиот источен сосед, видовме дека можело да се носат одлуки доколку имаме разумни лидери во рамките на Европската унија. Јас очекувам разум и дека наскоро ќе биде одстрането ова вето и дека Македонија конечно ќе ги почне преговорите, она кое што и припаѓа многу одамна. Иако ќе кажам, ние имаме многу внатрешни проблеми, но што се несува до они остапки кои што ги направи македонскиот народ на сметка на собствениот идентитет и држава, сите заедно нови членки на Европската унија ги немаат ни приближно направени. Благодариме. Ви благодарам. Убав ден имате.